271.571.000 денари е вкупниот проектиран буџет за 2017 година, од кој 112 милиони денари е основниот буџет или околу 1.800.000 евра. Денночните приходи се планирани за 53.232.000 денари, а капиталните се проектирани за 14.500.000 денари. Со подршка од 9 гласа помина нацрт буџетот за 2017 година, а за следната среда е закажана јавна расправа по истиот. На денешната редовна седница советниците ги разгледаа барањата од спортските организации кои доставија и финансиски конструкции. 900.000 денари советот денес одобри за фудбалскиот клуб Слог 1934, 300.000 денари за Торо Спорт, 30.000 денари за пинг-понг клубот Винспин. 1.230.000 денари е вкупната сума за спортските здруженија кои доставија барања. Точките за финансирање на спортските клубови наметнаа повеќе мислење и ставови околу изналогење спонзорства за финансирање на клубовите, промени во раководната структура на Слог 1934. Со цел да се издигне организационната структура на повисоко ниво и да се потикнат фирмите кон посериозна и поактивна подршка на спортот во нашата општина. Како предлог се наметна и прашањето за поголемо даношно олеснување на фирмите кои даваат подршка на спортските клубови. Од сојузот на борсите се пожалија на слабо финансирање на нивните досегашни активности од општинскиот буџет, меѓутоа нивната идеја за позначено одбележување на 120 годишнината од виничката афера ја прифатија градоначалникот и советот, а за 2017 година им се одобрија средства во висина од 60.000 денари. Ромската советодавна група побара итно асфалтирање на улицата Иво Лола Рибар, на која според градоначалникот Дончев во тек е постапка за изградба на потворни ѕидови, а советот денес донесе предлог одлука и за кофинансирање на проектот за уредување на коритото на Виничка река, за која се аплицира преку програмата на Источен Плански регион, а за која општината треба да учествува со 1,5 милиони денари. Беше донесен и деталниот урбанистички план за блок 16, дел 2, наменет за домување во стамбени куќи, како и програмата за свечен дочек на 2017 година и програмата за работа на фолклорниот ансамбл Китка и фестивалот Истивенско здравоживо, со планиран буџет во кој има одредено намалување на вкупната финансиска конструкција како резултат на реакциите и препораките од претходните совети.